Дизелот поскапува за 1 денар, бензините поевтинуваат за 2 денари по литар. Нови цени на горивата од полноќ. Како што соопштуваат од Регулаторната комисија за енергетика, од полноќ бензините ќе се точат по 91 денар, односно 93 денари за литар, додека дизелот ќе се продава по 99,5 денари по литар. Од 5 август годинава од 12 часот и 1 минута на полноќ, максималните цени на нафтените деривати ќе изнесуваат: моторен бензин Евросупер БС 95 по 91 денар по литар, моторен бензин Евросупер БС 98 по 93 денари за литар, дизел горивото Евродизел БС за 99,5 денари по литар, маслото за горење екстра лесното 98,5 денари по литар и мазутот М1 46,419 денари за килограм, велат од Регулаторната комисија за енергетика. Инаку, во моментов дизелот има највисока цена во последните 3,5 години и се продава за 99,5 денари. Последен пат поскап дизел сме имале на почетокот на ноември 2022 година, додека неговата највисока цена во историја